Со нас во студиото, стандардно е колегата Дејан Андоновиќ. Ги анализираме најактуелните настани во регионот и во светот, од регионот повторно Андоновиќ Косово. Да, ми се чини дека ова и можеби една од најглавните вести денеска. Така. Вчера и денеска во светот. Изгласување во собранието на таа така наречена платформа, каде што нели за неменување на границите на Косово во однос нели на и тој државен тим за преговори со Србија. Што значи сега ова? Косовското собрание вчера изгласа платформа која ми се чини и конечно, а и според оценките на сите меѓународни па и српски аналитичари, направи практично финален удар на досегашниот диалог кој беше помеѓу Белград и Приштина околу решавање на косовскиот статус. Се работи за изгласана платформа во која косовската влада и косовското собрание бараат укинување на постоечката резолуција 1244 од Советот за безбедност на Обединетите нации, која, да подсетам, во неа е наведено дека Косово е дел од Србија и дека Косово може да добие автономија, но не и државност, значи да биде држава. Исто така бара во платформата меѓусебно признавање, значи Белград да го признае Приштина, односно Косово, како независна држава и потоа да седнат на нови преговори за конечно решавање на косовското прашање. Она што исто така спорно во таа платформа е и оние ресурси кои ги има во Косово, природни ресурси кои се многу важни, како што е рудникот Трепча и езерото Газивода, кои се уште се под управа на некој начин на Белград, бидејќи се многу важни. Трепча знаеме дека е богат рудник, додека Газивода езерото го снабдува тој дел на регионот со вода. Ова Белград го протолкува како финален удар на Приштина за досегашниот диалог и најавува дека под овие услови диалогот не може да продолжи. Беа информирани дури меѓународните сите институции. Ми се чини дека српскиот претседател Вучич е во Соединетите Американски држави, каде што ги информира тамошните авторитети дека Косово продолжува да одбива да преговара. И она што може би исто така важно во таа платформа се бара Белград да не ги блокира веќе сите амбиции кои ги има Приштина, значи влезот во Обединети нации, влезот во УНЕСКО, влезот во Интерпол и да прекине со процесот на српската дипломатија за отповикување на земјите за признавање на Косово. Така да Белград сега за сега ова го оценува како финално и крајен безобразлук од страна на Косово. Така рекоа дека продолжување на преговори веќе нема да има. Она што исто така интересно е што официјален Вашингтон денеска, како да не ја слушна оваа вест, излезе со една информација каде што вели дека САД не исклучуваат прилагодување и корекција на границите меѓу Косово и Србија за конечно решавање на косовското прашање. Како некако разговор на глуви. Да, како или тие со оваа изјава се 2 чекора напред или се 2 чекора назад, тоа ќе видиме како ќе биде. Во секој случај, сега за сега суспендиран е Брицелскиот договор и суспендирано е понатамошно преговарање меѓу Белград и Приштина околу тоа конечно решавање на косовското прашање. Србија вели, односно Вучичете самиот го спомна, ќе сочуваме Србија, ќе ги сочуваме стратешките интереси на Србија, српските интереси и против и ги обвини властите во Косово дека никогаш немале идеја за да има договор меѓу двете држави. Ако може да се наречат две држави со оглед на тоа што едните не ги признаваат други. Вака, ми се чини дека таа реторика на Вучич е она, нели, што сакат луѓето да го чујат, па он тоа го кажа. Но мене ми остави малце дилема како тоа ќе ги заштити тие ресурси кога еве во таа платформа Трепча и Газиводе ќе бидат под косовска управа, дали ќе влезе со армија за да ги заштити. Значи, веројатно ќе се игра и понатаму таа дипломатска игра топло-ладно, но и мораме да потсетиме дека и во Косово, а пред се во Србија, многу брзо ќе има избори, па веројатно овие сите изјави на политичарите може би се и некаква реторика за подигање рейтингот внатре во предстојните тие председателски парламентарни избори кои се најавуваат и во Србија и во Косово. Ако САД излегува со соопштение што сега пред малку го искоментиравме, Европската унија, односно и портпаролката, нели гласноговорникот Коцјанчич, како што изјави дека нема да ја коментираат, ниту па да се мешаат околу платформата сега. Само Дејан да не дополнам, односно, ако се земе ретроспективно за се што реагирала Европската комисија во поглед на спор помеѓу две држави, изненадува ли
тоа што не се држат до континуитетот во овој спор, овде велат немаат никаква реакција. Не се држат до континуитетот. Мораме да знаеме дека Европската унија, иако има заедничка администрација, нема заеднички став околу Косово. Јас ќе потсетам дека од земјите членки на Европската унија, 5 држави земји членки на Европска унија, можеме да ги набројам, тоа се Шпанија, Словачка, Кипар, Грција и Романија, не ја признаваат независноста на Косово. За каква заедничка надворешна политика тогаш зборуваме? Европската унија декларативно вели тоа и тоа, но нејзините 5 земји членки не ја признаваат независноста на Косово. Да, и се извинувам, само ќе те прекинам, малку зачудува реториката во однос сега индивидуално, нека си ги решаваат позициите, кога, како што спомена Чаловски, веќе долги години назад, јасно е дека конкретно се зазема став, дали спрема србите реторика, дали спрема косоварите, без разлика. Оваа администрација заминува европска, во мај нели има избори, ќе дојдат нови луѓе, ќе видиме какви ќе бидат позициите. Познато е дека Федерика Могерини беше обвината од Приштина дека е просрпски ориентирана и дека повеќе тежна е кон интересите на Белград него на Приштина, беше обвината од страна на Косово, се разбира. Могерини денеска изреагира на оваа платформа, ми се чини на оваа косовска платформа, велејќи дека Приштина продолжува да им задава смртоносен удар на Бриселскиот договор. Јас повторно ќе кажам, веројатно и во Србија и во Косово и Европската унија треба да завршат тие избори, па да видиме од мај јуни што ќе биде. Повторно ќе кажам, индикативна ми е овој став на Вашингтон, каде што сега не ја исклучуваат можноста за корекција, како што велат, на границите. Дали се они 2-3 чекори поназад од оваа ситуација или 2-3 чекори понапред, па некако несинхронизирано денеска излега овие вести. Ворет Андоновиќ, ти благодариме за оваа кратка, но секогаш исцрпна анализа. Да, почитувани, останете со програмата на 1 ТВ, за кратко следуваат вестите со колегата Александар Петерски.